По синокешниот ужас во Тетово за сега не се предвидуваат посебни безбедносни мерки за модуларните болници во источниот регион. Единствено со полиција се чува ковид центарот во Струмица. Засилено обезбедување има 8 дена и е побарано поради големиот наплив од пациенти што го имали изминатиот период, изјави за Алфа директорката на Струмичката болница Катерина Кузмановска. Посебни безбедносни мерки во монтажните болници за сега нема да бараат од Штипската и Кочанската болница. Инциденти не се регистрирани, освен оној во Штип кога избега 75-годишен пациент. Тој подоцна беше пронајден мртов, откако во полиција случаен минувач пријавил дека во близина на болницата има мртов човек. Трагедијата во Тетово го отвара прашањето колку и дали монтажните објекти во кои се лекуваат пациенти со ковид се безбедни. Директорите тврдат дека пред нивното пуштање е направен уреден технички прием и не се регистрирани неправилности во изградбата. Во југоисточниот регион има 5 модуларни болници со капацитет од над 100 болнички кревети. Изградбата на монтажни објекти чинеше околу 3,5 милиони евра, пари обезбедени со заем од Светската банка. А доколку за секоја се издвои иста сума на пари, една чини околу 180 000 евра. Обштините имаа за задача да го подготват теренот како и да обезбедат канализациона и водоводна мрежа како и приклучок за енергија. Сите 19 болници се типски градени, а тендерот го доби велешката фирма Брако, заедно со Валандовската Ари и Том. Според првите најави, монтажните објекти требаше да бидат готови до крајот на минатата година, но во употреба се пуштија дури во април.